Работната група при Регионалниот центар на новинари Исток, кој делува во рамките на Здружението на новинарите на Македонија, на работен состанок во Аурора во Берово, донесе повеќе предлози во однос на своите наредни активности кои ќе се најдат пред членовите на овој центар. Со работната група раководеше Тони Михаилов, координатор на Регионалниот центар Исток. Една од задачите во идниот период ќе биде посета на сите градови и редакции и разговори со новинарите членови на ЗНМ во однос на нивната активност или неактивност во професионалното здружение. Ќе се изготви список на сите активни, но и на пасивни новинари во регионот кои имаат право и можност да бидат членови на ЗНМ. Една од активностите која се предлага е Регионалниот центар Исток да застане зад јубилеите на новинарите и да помогне во издавачката дејност на книги посветени на оваа тешка, но благородна професија. Книги кои ќе бидат напишани од искусни новинари со подолг стаж во професијата. Даден е и предлог да се детектира денот во кој излегол првиот медиум во регионот, тој ден да се прогласи за Ден на новинарите од Источниот регион и на истиот новинарите да ја организираат својата новинарска вечер, на која ќе бидат доделени новинарски награди и признанија за најдобри медиумски остварувања. Посебен интерес предизвика предлогот новинарите да му помогнат на Источниот регион преку организирање дебати по важни регионални прашања. Дебати ќе се организираат во разни градови и на нив ќе бидат поканети да учествуваат релевантни државни и општински фактори. Првата дебата е планирано да се одржи во Пробиштип на тема неискористеноста на регионалниот водоснабдителен хидросистем Злетовица, за кој се потрошени близу 100 милиони долари, а ефектите и по многу години се далеку од посакуваните. Вакви дебати ќе има и во Кочани, Штип, Берово, Делчево.